Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Се асфалтира крак од улицата Христијан Карпош во населбата Леваци во Штип. Претходно се работеше на подземната инфраструктура. До крајот на летото Јорданов најави целосна реконструкција на потегот од населбата Леваци до Мирјанина црква. Главниот влез на клиничка болница Штип е под посебен режим поради градежните активности за санација на штетата и отстранување на шутот од покривната конструкција. Од болницата со апел граѓаните да ги следат инструкциите на чуварите за да се избегнат несакани ситуации. По серијата труење на домашни миленици во истокот само оваа година, штипските ветеринари излегоа со апел до сопствениците, штом забележат било какви несекојдневни состојби кај животните, веднаш да ги однесат во ветеринарна станица, оти ланатата, како што велат, има брзо дејство врз самото животно. Ефтин за прв пат ова лето беше денешниот пазарен ден за купувачите во Штип. Најбарани беа доматите, пиперките и лубениците, а на тезгите почна продажбата и на првите илинденски класија. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.